Секторот за внатрешни работи во Струмица преку надворешната Канцеларија за криминалистички работи Гевгелија до Основното јавно обвинителство Велес поднесе кривична пријава против ДП, 41 годишен, од Гевгелија, поради постоење на основано сомневање дека пријавениот сторил кривично дело разбојништво, предвидено во член 237 став 1 од Кривичниот законик на Република Македонија. На ден 22.3.2018 година, околу 23:55 часот, во продавница во Гевгелија, од страна на пријавениот, извршено е кривично дело разбојништво. Имено, додека вработената продавач касиер била на каса, пријавениот влегол во продавницата, облечен со црна кожна јакна, црни ракавици, а на главата носел темно-сива капа, само со отвори за очите и во рацете држел кујнски нож, со изразено дебела рачка и сечиво. Пријавениот, вперувајќи го ножот кој го држел во десната рака и го доближил до нејзиното тело и се обратил со заканувачки зборови на гевгелиски дијалект, барајќи ги парите, пошто истата, исплашена за својот живот, ја отворила касата и му ги дала парите од дневниот пазар. Пријавениот со таквото противправно дејствие се стекнал со противправна имотна корист од 43.745 денари. Веднаш по пријавување на настанот, од страна на надворешната Канцеларија за криминалистички работи во Гевгелија, превземени се мерки за пронаоѓање на пријавениот. Тој бил пронајден и лишен од слобода. По целосно расчистување и документирање на настанот од страна на надворешната Канцеларија за криминалистички работи Гевгелија, изготвена е кривична пријава и доставена до Основното јавно обвинителство во Велес. На предлог на јавниот обвинител од Велес, од страна на судија на претходна постапка, на пријавениот му е одредена мерка куќен притвор во траење од 30 дена.